посебна радост за денешната новост која ни донесе предновогодишен подарок на сите 190 дечиња кои токму од денеска можат да растат, учат и да се развиваат во ова ново катче. Навистина е голема радост да се види резултатот од овој капитален проект, со кој е надграден и реконструиран, модернизиран и изграден по најсовремени стандарди објектот по точиња кој речиси половина век од неговата изградба. Денес, многу од нас што сме присутни тука ги носиме спомените од најубавото време во нашите животи, од детството, и горди сме на она што токму денес ќе остане со нашата работа, посветеност за подобро утро како наш личен траен влог во уште поубаво и среќно, безгрижно детство на идните поколенија. За квалитетни услови и згрижување на што поголем број дечиња даваме значаен придонес со надградбата на градинката која ги отвара вратите за нови 100 дечиња, со што капацитетот е двојно зголемен. А се што правиме, правиме со истреност и љубов, зашто само така знаеме дека сме на вистинскиот пат. Патот кон среќата на идните генерации. Да им бидеме цврста основа во нивниот развој. Заедно со мудроста, знаењето и искуството што ќе ги стекнат низ животот. Нека ни е со среќа и берекет. Поаѓајќи од фактот дека градинката е втор дом за дечињата, кој нуди безбедна и стимулативна средина за секое дете, каде што вработените со целосна посветеност ќе влијаат на детскиот развој, се јавуваше потреба од зголемување на капацитетот токму во овој објект, на оваа локација, објектот Поточиња. Горда сум што сум дел од еден успешен и посветен тим, кој се стреми кон повисоки вредности и нашата соработка нема да запре со овој проект. Да се надеваме дека ќе продолжиме и понатаму. Како Министерство за труд и социјална политика и Влада на Република Северна Македонија, целосно сме посветени на решавање на горливите прашања на родителите за згрижување на нивните деца и оттука наша обврска која неуморно ја реализираме е да инвестираме токму во оваа поле.